Со цел да се зголеми фокусот на реализација на планот на активности за итните реформски приоритети, владата од денес започнува со поинтензивна комуникација со сите институции. Ова денес го истакна премиерот по координативниот работен состанок на тема Акциски план за реализација на итните реформски приоритети. Сите институции преземаат обврска согласно акцискиот план во кој што се утврдени точни рокови за сите мерки од истиот, секоја институција согласно она што се бара од неа да го реализира своето. Тој прецизира дека од акцискиот план произлегуваат неколку стотици мерки кои задираат во речиси сите области, како што се правосудството, јавната администрација, безбедносниот сектор, медиумите, меѓуетничките односи. Димитриев се надева дека реформите ќе донесат и дополнителен бенефит за подобро функционирање на институциите и подобро регулирање на областите кои се предмет на истите. Еден дел од мерките можат институциите сами со интерни акти и прописи да ги донесат. Еден дел може ќе бидат разгледани на владино ниво, понатака трет дел ќе одат и во собрание кои што ќе бидат преточени преку законски решенија, дали се со или без двотретинско мнозинство, и еден дел е оставен за, нели, дополнителен диалог помеѓу политичките партии, значи се бара разговор и решенија на политичко ниво. Тој заклучи дека добро е да има и квалитетни предлози од опозицијата, бидејќи, како што рече, реформите се прават за Република Македонија и за доброто на државата, а не заради интересот на владата или интересот на одредена политичка партија.